Ало, здраво, тетка Маре, шо праиш? А, си гледаш сега серии, ти завршија кампањиве, нема више реклами. Осеќаш ли, тетка Маре, одма се смени, бе, некако, бе, животов после избори, бе. А да, бе, оваа што е Наде на братучед ми, ќерката, па нели она медицина, 10:00, девојче, фантастично, мислам, толку паметно, интелигентно. Абе, човече, да ѝ се јават ноќеска у 3:30 сабајле, за да почне со работа уште денес. Да, бе, жено, и еве си стаи стори, гледам, во кладилница си работи, си куца ливчиња и си пишала на стори таму, new job, new story, never give up. Да, бе, тетка Маре, да. Па и овие, бе, комшииве што се карши нас. Кристијана што се дружи со малово нивно. Па они, човече, 10 пати ги одбиваат од градинка, врски, едно, друго. И сеа после избориве, сабајле во у 6:30 да им се јави директорката на градинка да им каже: „Сакате ли детево денес да ви почне?“ Да, би, ене ги музика жива, не знам, звучник татко извади. Да, да. Па и оние, бе, тетка Маре, ти ги знаеш. И што им коментираш на оние со комбето што шетаат? Многу често што им пишуваш ти, од кај ви пари да шетате толку? Е, тој Тапшанов, да. Абе, биле на Алпите и синоќа се вратиле. И ми се јавува сабајле: „Бачко, ај на чорба, сакаш ли?“ Муабет нешто. Вика: „Веруј ми, Ниџо, станувам сабајле на тераса, дишам воздухот, вика, бе, ист коа на Алпите, еј. Исти, вика, дур се гледа, вика, да извадам апарат, го слика, вика, баш ќе ти покажам.“ Да, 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 тетка Маре, не бе, не бе, све се среди. Абе и ѓубрето, седам, гледам контејнерите, седи камион до контејнерите и ни викаат: „Фрлајте го во камионот, директно, не во контејнер.“ Да, бе, и еден ти ја зима кесата, друг со лаванда прска. Тоа мириса убаво, фантазија, мале. Да. Ајде, види кој ти ѕвони, ајде, ќе се чуеме после. Чао, чао.